Миризба, чад и болести се шират од депонијата и ден денес, велат тетовчани. Граѓаните раскажуваат дека имале секојдневни непријатности со тогашната депонија стационирана во близина на нивните живеалишта. Председателот на местната заедница Борис Кидрич, Мирче Блажевски, раскажува за животот со депонијата. Проблемот со депонијата во Тетово датира уште од 90-тите години, при крајот на 90-тите години. И беше стационирана ватарот на нашата местна заедница Борис Кидрич во кај железничка станица. И тогаш имавме проблеми со тоа што таа депонија се палеше и голем смрдија и голем чад се движеше и беше близко до жителите на местна заедница Борис Кидрич. Имаше дури и жители кои што беа и 50 метри воздушно од депонијата разделени. Така да, ние имавме поплаки од граѓаните на местна заедница и почнавме да го дигаме нашиот глас на тој начин што протестиравме, дававме писма до градоначалникот, тогашен беше Муртеза Исмаили, и ни беше кажувано дека тоа е хемиска реакција, никој не го палел ѓубрето, само се запалувало и навечер оделе пожарникари го гаснеле. Алармантна била ситуацијата и во времето на следниот градоначалник Хасби Лика, кога не можеле да спијат од чад и лоша миризба. Почнале да блокираат улици, пошто Лика дал иницијатива да ги прими. Меѓутоа прием кај него не добил. Една организација излезе, невладина, мислим, организација беше, кое што на местото поседува дрва, да не се повтори тоа, да не се користи таа локација, и после се изнајде нова локација кај Жито Полок, која се гледа дека еден проблем не може да го реши општината, треба да се помогне и од страна на државата. Бидејќи овој проблем го зафаќа голем дел од државата. По моје мислење, најдобра солуција би било, се отвараат фабрики кои што работаат со сметот, значи го откупуваат сметот и они после произведуваат нешто. Прво со локација во населбата Борис Кидрич, па по протестите кои во 2006 ги организираше населението на оваа заедница, истата се дислоцира повторно во непосредна близина на градот, или веднаш до фабриката од која Тетово се снабдува со леп и бели пецива, Жито Полок. И додека тетовчани се гушат, државата дава само морална поддршка, под изговор дека е тоа работа на општинските власти и покрај тоа што се работи за капитална инвестиција, како за стандардизирање на депонијата во Русино, така и за изградба на претоварната станица во Тетово. Решавање на овој деценијски проблем не се постигна ниту со протестите кои се одржаа пред една деценија, ниту со оние од блиско минато на 20. јули 2016, кога група граѓани протестираа и фрлија вреќи ѓубре пред влезот на општината. Пронешниот директор на јавното комунално предпријатие Тетово Хајрул Хасани, кој директоруваше за време на мандатот на Хасби Лика, вели дека треба да се преземат краткорочни и долгорочни мерки. Краткорочни мерки се преземале секојдневно за собирање на сметот и транспорт до околните депонии, а потоа и до Русино. Хасани смета дека Тетово треба да има стационарна станица каде ќе се врши селекција на сметот, со што би се намалила и количината за транспорт до Русино. Средствата од граѓаните општината не успеа да ги собере поради организационата поставеност. Затоа сметам, вели Хасани, дека ЈКП Тетово треба да се оддели на 4 јавни предпријатија, за да парите кои луѓето ги даваат за вода да не се трошат за комуналниот смет, туку за намената за која се дадени. Затоа на Тетово подитно му треба претоварна станица од затворен тип, и тоа близко во градот, за да се намалат трошоците кои би ги имале за транспорт. Градоначалниците ангажираат приватни оператори кои се дополнителен трошок на предпријатието кое е немочно да ги плати со средства од буџетот, па последниве години властите го продаваа имотот на предпријатието за да ги платат обврските кон доверителите, вели Хасани. Пронешниот градоначалник на Тетово Сади Беджети вели дека проблемот со депонијата останал отворен затоа што во тоа време тендерите за менаџирање со тетовската депонија биле откажани од страна на тогашниот министер за екологија Абдилаќи Мадеми. Како една од фирмите која се јавила на тогашниот тендер, Беджети ја наведува компанијата Хенкел.
Наспроти него пак сегашната градоначалничка Теута Арифи пак вели дека од незините предходници немало никаква документација за да таа продолжи таму каде што тие застанале со решавање на проблемот со депонијата во Тетово. Тргнувајќи од фактот дека состојбата која ја најдовме, значи пред 4 години, беше неиздржлива, најпрво поради фактот што сметот не се собираше ни по улиците, за нас беше висок приоритет, значи враќање на кредибилитетот и силата на јавното комунално предпријатие. Денеска тоа веќе во Тетово не е проблем. Од минатата година селата ги ставивме во процедура за собирање на сметот, како што сте информирани, значи населбите на Рицките планински села. Значи, никогаш не било собирано комуналниот смет, ние сега моментално и тоа го правиме. Таа вели дека како регион се обратиле до амбасадата на Швајцарија и успеале да се квалификуваат кај Агенцијата за развој СЕКО за проект тежок 5 милиони евра, со кој проект ќе се финансира стандардизирањето на депонијата Русино. Во моментот сме во процедура, значи, на тендерирање за првата фаза, значи за градбата на објектот и очекуваме таа процедура брзо да заврши, за да можеме, значи, одма со почеток на пролета, значи, да ги почнеме и градежните работи таму, што значи дека дефинитивно за нас е голем интерес. Тоа што е како станица надвор од градот, дефинитивно таму да ја снема, затоа што сметаме дека најпрво не е ниту местото тука, ниту е по стандарти, ниту треба да биде тука, но не баравме решенија, например, и ние на див начин од едно место да го земеме на друго место, туку одевме со сите процедури, добивме дозвола од Министерство за екологија, значи за да можеме да преминеме во еден таков процес, што апсолутно го предвидува и селектирање, значи, на отпадот како прва фаза на селектирање, не од дома, туку во транзитната станица. За 2017 година сите општини се договориле да го финансираат патот до Русино со средства добиени како плански регион. Ние направивме урбанизација на неколку локации кои се во атарот на градот, на општината Тетово. Едната локација ни е поврзана со пречистителната станица за отпадните води, знаете, големиот проект што го имаме со Европската унија, и во консултации, значи, со експертите, ни беше кажано дека напротив не е лошо, туку е добро тие две станици да бидат, како да кажам, на едно место или на една локација. Така да сметаме дека може би таа локација ќе биде погодна, но во секој случај, значи, за тоа ќе информираме откако ќе завршиме процедура. Значи, првиот дел или првата фаза оди со објавување за градење на објектот. Ние тие средства веќе ги имавме, ги одвоивме од нашиот буџет како општина и, значи, врз основа на тоа одиме со процедура за јавна набавка. Додека втората фаза, што сме го предвиделе, значи, за буџетот идната година, е техниката или технологијата внатре што би се користела. Тоа, значи, е процедура која би дошла, например, или би започнала некаде после април. Од 2000 година наваму се сменија четворица градоначалници и четворица министри за животна средина. Ниту еден од нив не се одважи да најде вистинско решение за претоварната станица во Тетово. Доаѓа и се заминува. Вредноста на PM10 честичките и денес е висока во тетовскиот воздух. Чадот и ден денес се гледа од претоварната станица кој прерасна во депонија и од која демнат заразни болести, од кои тетовчани најмногу се плашат. За Радио Мрежа Канал 77 од Тетово, Снежана Новаковска.